Поздрав лъги, аз съм Сарма, како што веќе знаете, ова е каналот на Macedonia Craft. Со Сарма и Джар, не се плашите, ова нема да биде долга епизода, само сакам да ви сообщам дека од утре се враќаме со Джар на каналот на Macedonia Craft. Ке има некое видео, мислам некое видео, некој летсплей, кој што го игравме на стариот свет, мислам, каде што стигнавме до пета епизода на која што немаше звук поради технички проблеми. Денес го средив тоа, утре ќе го прикачам видеото на YouTube и за да можете да го гледате, а исто така ќе има и ново видео. Тоа беше се. Останете со здравие и